На веб страната на ФФМ покрај резултатите од претходното коло стои дека денеска треба да се одигра 16-тото од Третата лига Исток, според распоред во кој се среќаваат Овче Поле Брегалница сениори, Слога Работник Џумајлија, Кежовица Малеш, ФК Рудар од Пробиштип и ГФК Осогово. Меѓутоа, од извори токму во ФФМ дознаваме дека во прашање било грешка и дека за денеска практично не е предвидено одигрување на колото. Во секој случај, поместувањето на колото на страницата ги има доведено во заблуда оние кои ја посетиле со желба да се информираат за првенството во третото по квалитет натпреварување во државата. Дотолку повеќе што првото пролетно коло донесе многу контраверзи од аспект на неодиграни натпревари и откажување од првенството. Службени лица од ФФМ неофицијално соопштуваат дека екипата на Работник од Лозово се откажала од понатамошниот тек на првенството во Третата лига Исток, а најверојатно тоа ќе го стори и екипата на Кежовица. Тоа значи дека во источната група на третолигашот ќе останат само шест екипи, што според пропозициите е минимумот за одржување на првенството. Меѓутоа, фудбалски гледано, ваквата ситуација воопшто не му оди во прилог на фудбалот, бидејќи за една четвртина ќе се намали бројот на натпревари во пролетната полусезона, што негативно ќе се одрази врз првенството, врз екипите, како и врз публиката.